Добар ден, драги гледачи! Добродојдовте во Македонската кујна. Денеска ќе ви покажам како правиме риба со кромит во тава. За да почнеме да правиме риба, прво ни треба во еден тиган кој е тука загреан веќе, да ставиме 2-3 лажици масло и да ставиме 4 издробени главици кромит. Поголеми главици кромит да се и се разбира, ќе го запржиме убаво кромидот. Не треба многу масло да употребуваме. И ќе го оставиме малце кромидот вака да се здуши и потоа ќе ги додадеме другите состојки. Рибата е многу здрава храна. Јас денеска одбрав да направам траут, овдека се вика оваа риба, овдека се вика рейнбо траут, затоа што ми е најслична на нашата пастрмка, се разбира охридската пастрмка. И нема побава риба од пастрмката и така. За да направиме оваа риба, прво треба кога ја купите да ја измиете убаво и да ја избришите со книга или со крпа, да е убаво избришана и да ги исечете главата, опашката и перките што се. Откако ќе избришеме и ќе исчистиме рибата и се разбира малку овие лушпите со нож ќе ги извадиме, бат траутот нема многу лушпи. Ќе ставеме, ќе посолиме рибата прво внатре, а потоа од страните вака. Потоа ќе ставиме црна пипер малку. И во натре се разбира. Ова го викаме маринирање на рибата. И потоа ќе стиснеме малку лимун од сите страни. И ќе ја истриеме рибата со лимунот, солта и црната пипер. Некои жени сакаат да ставаат наместо лимун бело вино. И така се може. И белото вино му дава убава маринација на рибата. И сега рибата ќе си ја оставиме на страна да се маринира малку додека го испржиме кромидот и ги ставиме другите состојки. Како што гледате, кромидот убаво се пржи. Треба да се зацрвени малку, да пушти шекерите да се карамелизираат. И како што гледате, добива убава боја. И сега на кромидот ќе додадеме макдонос. Макдоносот дава многу убав вкус на рибата. Тука има повеќе од половина китка макдонос, што значи доста макдонос ставаме. И како што знаете, макдоносот е многу здраво за јадење. Ова рецепта ја правеле нашите баби. Наједноставен начин на правење риба е риба со кромит. И сега на оваа смеса ќе додадеме, еве како што гледате тука имам, едно лажиче сол, не треба повеќе сол, половина лажиче црна пипер, ај уште малце, и едно лажиче црвена пипер, така да добие малку боја. Други миродии не се потребни да ставаме во рибата. И еве сега како што гледате. Се потпржи кромитчето. Се разбира, не треба многу да се пржи, затоа што ќе се пече. Ќе му додадеме малку водичка. Секогаш треба да имате на шпоретот вода која вари, која е топла. Приготвењето. И сега оваа смеса ќе ја ставиме во ова тавче. Како што гледате. Ете вака. И уште малку водичка ќе додадеме во тиганот да го собериме целото кромитче.
Сега вака ќе си го расшириме крамитчето убаво. Ќе оставиме место за рибата и рибата која веќе е маринирана ќе ставиме во среде. Така. И сега последното нешто што го правиме со рибата е во ова чинивче тука имам малку една лажица брашно. Ќе додадеме на една лажица брашно две лажици маслиново масло, ќе го измешаме така убаво. Не треба ова да се пржи, само се замешува. И четвртина лажиче црвена пипер. И сега со оваа смеса ќе ја измачкаме убаво рибата, со што ќе така ќе ја протектираме од сушење, а исто така ќе му даде убав вкус и убав изглед. Ете така. И сега ќе ставиме да се печи рибата на 400 степени за половина сат. Но во истото време, за да не биде комплетно јадењето, јас ќе ви покажам сега како ќе направиме многу лесно малку орис кој оди со рибата. Овдека имаме една чаша орис. Ќе додадеме малку маслиново масло и малку зачин. Тоа е нашиот македонски мируди, кои имаат малку сол. И сега на една чаша орис ќе додадеме 3 чаши или обична вода варена, или ќе додадеме супа чиста од зарзават. Ако сакате, тука има 2 и уште една 3. И на тој начин ќе го ставиме оризот заедно со рибата да се печи и за половина саат ќе биде готова и рибата и оризот. Наместо да го вариме оризот од озгора над шпоретот и да се чудиме постојано дали ќе загори или ќе превари, вака внатре во шпоретот ќе се сготви во исто време со рибата. Рибата е многу здрава храна затоа што во неа се наоѓаат многу витамини и минерали. Од витамините најважни се A, B и D витамин, а исто така од минералите се важни калциум, фосфор, магнезиум, но многу важен е јодот, или тука како го викаат ајодин, кој е многу потребен на тироидната жлезда, која раководи со организмот. Исто така во рибата има омега 3 незаситени масни киселини, кои се многу важни за здрав и долг живот. Тоа значи дека најмалку 2 пати во недела треба да се јади риба, затоа што е многу здрава храна. И сега, драги гледачи, ќе ја ставиме рибата во шпоретот да се пече. Сега, драги гледачи, ќе ја ставиме рибата да се пече. Исто така и оривчето да се пече во исто време со рибата. Малку протече. А јас ќе ги извадам готовите орис. И рибата испече. И еве како што гледате. Многу убаво изгледаат. И сега се разбира оваа риба. Може да се пресече на половина и да се сервира. Можеме вака да ја пресечеме. И ќе извадиме едно парче. Вака тука малку не се досече. Исто така ќе ставиме една лажица орис. И ќе ставиме
stavime malku kromiče. I ova kromiče je mnogo vkusna za jadenje. Prijetno, dobar apetit i do viduvanja do sljedećeg puta.